Thank you.
Благодариме. Ви благодариме. А како што е ред, секогаш што ја го правам, ќе почнем од најмладиот. Инаку магистрат на одделот по джез студии Виктор Пилиповски на Тапанин. Професор по джез контрабас Оливер Јосиповски на бас. Ја сум Тони Китановски, не сум најстариот. Се уште. Владко Степановски. Денеска малку джезираме, бидејќи имаме джез одел овде и Владко ни се приклучи за ја научиме оваа песна и прпа да свириме. Дона Лио, Чарли Паркер. А ќе свириме уште две композиции. Благодарам. Thank you.
Thank you.